Кочанските планинари не запираат во совладувањето на големите предизвици. Носителот на титулата најдобар спортски клуб на Истокот, ПСД Осогово, е решителен и годинава да ја одбрани. Неколкумина планинари по втор пат сезонава организираа искачување на двата највисоки врвови на планината Олимп во Грција. Предизвикот беше Митикас со 2917 метри, кој е највисок врв во Грција и втор на Балканот, како и врвот Стефани со 2909 метри, кој е трет на Олимп, но и најтежок за искачување, познат уште како Тронот на Зевс. Целата мисија траеше два дена, а патеката во должина од 23 километри, планинарите ја совладаа за 12 часа, надминувајќи висинска разлика од речиси 1500 метри. Во меѓувреме, петмина членови на клубот се искачија на врвот Езерски на Шар планина со висина од 2580 метри. До крајот на сезоната преостануваат уште неколку искачувања во земјава и регионот, а веќе од ноември започнува зимската планинарска сезона, која претставува посебен предизвик.